Добар ден и од мене, драги пријатели, и добре дојдовте во денешнава рубрика Прашања и одговори со Јосиф. За оние кои што можеби по прв пат се среќавате со мене, сите прашања кои што сакате да ми ги поставите, може тоа да го направите преку каналите на социјалните мрежи. Како коуч Јосиф може да ме најдете. Доаѓа од Козарева Ангела, која што прашува дали после одредена серија, почнувајќи од најлесно до најтешко, треба да се направи серија од повторувања со мали тежини за пумпање на мускулот, или треба да се заврши само со најголемата тежина. Ангела, и минатата недела знам дека одговаравме на твое прашање, и оваа недела, како и минатата недела, ти најдов човек кој што најдобро ќе ти одговори на твоето прашање, затоа ќе го погледнеме видеото во прилог. Според мене, ако правиме класичен тренинг за хипертрофија, не е потребно дополнително стимулирање на мускулот со уште еден сет со повторувања. Доволно е само да се направи една серија за загревање и прогресивно да ја зголемиме килажата, со тоа што последниот сет ни е со најголема килажа и сосема доволно е да се стимулира мускулот. Ангела, се надевам, тоест не се надевам, сигурен сум и знам дека Филип е најдобриот човек кој што може да даде одговор на ова прашање.